Граѓаните треба да бидат информирани и поедуцирани во врска со последиците од дијабетесот со оглед на тоа што болеста е во пораст и тоа во загрижувачки размери, апелира председателот на Сдруженијата на дијабетичари од Куманово Зоран Бојковски. Според него, освен сдруженијата и центрите за дијабетес, во едукацијата на пациентите треба поактивно да се вклучат и матичните лекари. Годинава Светскиот ден на борбата против дијабетес се одбележа под мотото Предизвиците на дијабетесот во Македонија заедно еден за друг. Последно истражување кое е направено од релевантна институција и на кое што беше констатирано дека порастот на дијабетесот, посебно после пандемијата од корона, е навистина загрижувачки и дека треба многу повеќе да обрнеме внимание сите како поединци, меѓутоа и надлежните институции. Посебно потенциравме дека освен терцијарното здравство, кое што најмногу е оптеретено со оваа болест, треба и докторите, матични доктори, семејните доктори, односно примарното здравство, многу повеќе да се вклучи, затоа што информираноста на луѓето за оваа болест се уште не е доволна, а за едукацијата да не зборуваме дека е недоволна и мора да продолжиме со многу повеќе напори да ги едуцираме луѓето да знаат кои се последиците од дијабетесот како болест. Бојковски посочува дека реалната бројка на дијабетичари е многу поголема од регистрираните пациенти, заради што како здружение преку едукативни предавања и работилници се обидуваат да влијаат на луѓето за зголемување на нивната свест за последиците од дијабетесот. Според председателот на Сдруженијето на дијабетичари, начинот на исхраната, физичката активност, стресот се најбитните фактори кои влијаат врз болеста. По она што го следиме, има доволно и редовна терапија. Еден период имаше застој, меѓутоа сега се очекува и нови тендери и нови терапии, посебно инсулинската терапија да биде најсовремена како што е во светските рамки и се надеваме дека Министерството за здравство и Фондот за здравство ќе излезат од пресет и ќе бидат луѓето снабдувани редовно како што треба со терапиите. По повод 14 ноември имавме мерење на шекер, имавме едукативно предавање, имавме и во општина Липково такво едно предавање и мерење на гликемија. Меѓутоа во блиски дни планираме едукација за исхрана и за физичка активност, кои што се едни од факторите за подобрување на состојбите со дијабетесот. Луѓето се плашат од да примат инсулин. Еве и стручњаците велат дека подобро е на време да се почне инсулин за да не се наруши организмот. Многу е подобро тоа се направи навремено, да не се плашат луѓето, тоа не е воопшто страшно. Има сега и посебни инсулини кои што полесно се примаат и организмот полесно ги приемчува. Така да не е никаков проблем, ја ги охрабрувам да се јават и да бидат почесто во Центарот за дијабет, кој што има доста активности и кој што е доста активен за разлика од некои други центри во државата. Бојковски најавува уште едно едукативно предавање на 25 ноември во Куманово од страна на релевантни медицински лица на темата исхрана и физичка активност кај лицата со дијабетес. Сдруженијето на дијабетичари од Куманово постои 23 години, а членуваат над 300 граѓани.